Почитувани медиуми, граѓани и вработени во јавниот сектор. Денес имам чест да ја најавам кампањата за фер избори, пријави притисок, со која ги охрабрувам вработените во јавниот сектор да пријават секаков вид на заплашување, притисок и поткуп на глас за време на предвремените парламентарни избори кои ќе се одржат на 12 април 2020 година. Вработените во јавниот сектор се слободни граѓани и како такви треба да го остварат и своето право на глас. Довербата од граѓаните кои ми пишуваат секојдневно, ќе ја искористам за да помогнам и допринесам за фер изборен процес и во таа насока, во следниот период, ја најавувам кампањата која ќе ја започнам по општините во Република Македонија, со цел да ја подигнам јавната свест за професионална и деполитизирана администрација која не трпи притисок, заплашување и поткуп. Ја користам оваа прилика да најавам дека од следната недела започнувам со неколку посети по општините. Ќе започнам најпрвен со општина Штип, потоа ќе продолжам со општина Крива Паланка, Свети Николе и Битола. А понатака, за сите овие активности, деталната агенда на местото на одржувањето на овие средби, како и времето, ќе бидете и дополнително и официјално известени. Ги повикувам сите граѓани, институции и вработени во јавниот сектор да ни се придружат и да ја поддржат кампањата за фер избори, пријави притисок. Ги охрабрувам и сите оние кои што на било каков начин досега биле заплашувани, им се вршела било каков притисок од било кој аспект, а се вработени дел од јавната и државната администрација, да дојдат и да не посетат на овие настани кои што ќе ги организираме во општините во Република Македонија. Ви благодарам.